Околу 10.000 тужби за враќање на конфискуваниот имот на македонците со потекло од Егејска Македонија една декада чекаат судска разрешница во судот за човекови права во Страсбур. Само од Штип има 495 барања. Тужителите бараат одштета од Грција со вредност над 10 милиарди евра и велат дека ќе истраат во нивната борба за своите права. Имотите кои се земени од страна на Грција, кои треба да платат 10 милиарди кусур евра, и тоа не го очекуваме. Моменталната состојба во со нашите активности се уште во Страсбург 10 години и кои очекуваме позитивни резултати. Што се однесува до посетата на нашиот министер за нашите работи, господин Никола Димитров, да, очекуваме едно големо напредување, пошто Никола Димитров, нејните татко и мајка, мислам татко му е роден во селото Отресене во Јајска Македонија, се надеваме дека со помош и на нашата влада, и на другите институции, чекови права, секаде, да успееме за такво едно разрешување за нашите проблеми. Ние нема да остапеме од тоа што е наше, што ни земано со неправда страна на Грција. Македонците родени во Егејски одел располагаат и со архивски материјали и сведоштва, дел од нив документирани и публикувани, со кои се потврдува постоењето и животот на македонците во овој дел од Грција, како што се образованието на македонски јазик и употребата на кирилското писмо, како во училиштата, така и на надгробните споменици.